Здраво! Денес низ серија чекори ќе ви покажеме како се издава уверение за слободна брачна состојба. Уверението за слободна брачна состојба претставува јавна исправа која се издава врз основа на пропишан образец, врз основа на податоците од матичните книги. Одиме на веб страницата на Националниот портал за е-услуги, uslugi.gov.mk. Натискаме „Најави се“ и ни се отвара делот за најавување, каде претходно сме веќе регистрирани. Во полето „Корисничко име“ го впишуваме нашето корисничко име, што вообичаено е наша емајл адреса, и во полето „Лозинка“ ја впишуваме нашата лозинка. Потоа кликаме на „Најави се“. Со завршување на оваа акција ќе дојдеме до страната на нашиот профил на Националниот портал за е-услуги. Овде ја бираме опцијата „Животни настани“ и од подменито ја бираме опцијата „Брак, развод“. Гледаме дека ни се отвара една листа на електронски услуги и ја бираме соодветната услуга што сакаме да ја добиеме, односно кликаме на „Издавање уверение за слободна брачна состојба“, за да добиеме повеќе информации за оваа услуга. Потоа, откако ќе се запознаеме со деталите за оваа услуга, кликаме на „Аплицирај“, кое ќе не однесе во електронскиот портал на Управата за водење на матични книги при Министерството за правда на Република Северна Македонија. Овде имаме опција да извршиме регистрација на овој портал или да се најавиме со нашата EID uslugi.gov.mk. По најавувањето ни се отвара мени со повеќе услуги што може да ги добиеме од оваа институција, па соодветно ја бираме услугата „Уверение за слободна брачна состојба“. Понатаму, процесот не води низ неколку последователни чекори до поднесување на барањето за издавање на посакуваниот документ. Потребно ќе биде да се изврши плаќање во износ од 1050 денари за оваа услуга. Максимален рок за добивање на оваа услуга е 10 дена од аплицирањето.